како коалиција, јас не можам да кажам колку пратенички мандати ќе се усвоат, тоа ќе го кажат на крајот од денот граѓаните. Јас сметам дека оваа коалиција ќе биде победничката коалиција за тоа што покажа дека знае како да работи. Да, у некој работи има и грешки, меѓутоа ние тие грешки не ги прикитуваме, ги признаваме, се извинуваме на граѓаните и знаеме каде ни се аномалите и каде треба да се фокусираме во периодот кој предстои. ЛДП има тројца кандидати, мене ми е чест што сум коносителка заедно во изборната единица 1 со председателот на Социјалдемократскиот сојуз Димитар Ковачевски. Имаме кандидат во изборната единица 4, тоа е познатиот и ценет доктор, кардиохирург Илија Нешковски и генералниот секретар на партијата, кој што трча кампања во изборната единица 5, тоа е Буве Мојсовски. Јас искрено сметам дека ЛДП во овој парламентарен состав има тројца пратеници, нели во однос на досегашните двајца, бидејќи заедно со оваа коалиција се изборивме за многу работи. Од покажавме дека може да се грижиме за сите, од младите до возрасните, до менаџирање на кризата, до почнување на она енергетска транзиција во државата, така што има еден континуитет и пред се борбата за членство во Европската унија.